Откако пропаднаа многу туристички сезони, многу туристички атракции останаа невидени, а туристички објекти се руинираа. Во Источниот Плански регион се сетија дека немаат стратегија за развој на туризмот. Во Источниот Плански регион поодделните општини имаат свои програми за развој на туризмот, меѓутоа стратегија на ниво на регион за развој на туризмот не. Оваа економска гранка која во светот е се попрофитабилна, кај нас во регионот на дневен ред се става дури сега. Ангажирани се експерти кои треба да изработат стратегија за развој на туризмот во регионот. Се надеваме дека одбраните консултанти, кои што имаат и повеќе годишно, би можела да кажам, искуство во изработката на вакви документи, ќе успеат да направат документ кој што ќе биде од големо значење за еден одржлив развој на туризмот во Источниот Плански регион. Дека пропустот досега бил голем, а последиците катастрофални, потврдуваат и ангажираните експерти, бидејќи тврдат дека природни и други ресурси има. Знаеме, тука е Плачковица, една од најразновидните планини во Македонија и пошироко. Тука се Осоговските планини, навистина со богатство и на геодиверзитет и на биодиверзитет, фантастична клима која што е во Беровската котлина, значи чист воздух, еден од нај, да кажеме, карактеристичните воздушни бањи во Македонија, која што е извонен погонај за здравје и за здравствен туризам и така натаму. Сепак, ангажирањето на експертите и изготвувањето на стратегијата не е гаранција дека туризмот во регионот ќе тргне на подобро. Изгубено е драгоцено време и препораки кои допрво до потенцијалните туристи треба да стигнуваат. Зошто некој досега спиел е прашање со позната адреса, но без одговор.